Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите прстени со шунка. Во тавата за пржење на оган го ставаме путерот да се растопи. Додаваме и масло за јадење. Потоа младото кромитче го сечкаме на парчиња. Исечканиот кромит го ставаме да се пржи во тавата со загреаната мрснотија. Во поголем длабок сад пак ја ставаме уртата. Додаваме мајчина душичка. Тавата со испржениот кромит ја тргаме од оган. Ја додаваме во садот со урдата. Го додаваме и млекото. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме и промешуваме. Потоа на даската за сечење ја ставаме првата палачинка. Врз палачинката ставаме фил. Врз филот ставаме два круга шунка. Потоа палачинката ја виткаме во ролат. Постапката ја повторуваме со сите палачинки. Потоа на тиквичките им ги отсекуваме краевите. Тиквичките ги сечкаме на коцки. Во тава за пржење на оган го ставаме преостанатиот путер да се растопи. Додаваме и масло за јадење. На загреаната мрснотија ги ставаме исечканите тиквички да се пржат. Во меѓувреме, главицата кромит ситно ја сечкаме. Исечканиот кромит го додаваме во тавата на оган. Зеленчукот го посолуваме и го наросуваме со мелен црн пипер. Потоа зеленчукот го зачинуваме со шафран. Промешуваме. Содржината од тавата ја претураме во блендер. Го затвораме блендерот со капак и го вклучуваме. Во блендерот додаваме и масло за јадење. Додаваме и 30 милилитри вода. Го вклучуваме блендерот. Керамичката тава за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Во тавата ја истураме измиксаната смеса од блендерот. Потоа на палачинките им ги отсекуваме краевите. Палачинките ги сечеме на парчиња. Парчињата палачинки исправени ги редиме во тавата. Со лажица палачинките ги наросуваме со пармезан. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20-ина минути на температура од 200 степени. Со лажица решетка вадиме од прстените со шунка од тавата и ставаме на чинија за сервирање. На чинијата сервираме од сосот од тиквички кој го шараме со лажица. Украсуваме со полукругови лимон и гранчиња француски макдонас. Добар апетит!